Здраво на сите и добре дојдовте во моето ново видео. Како што гледате, денес по насловот ќе ги читам вашите тајни. Кои нема да бидат веќе тајни после ова видео. Се надевам дека ќе биде интересно видеото. Така да може да започнеме со вашите тајни. Најак си. Фала, фала, тоа не беше тајна, ама нема врска. Јас си направив да дехидрирам и не кажав на никој, освен на братучед ми, и се онесвестив, 4 дена не пиев ништо. Зошто бе, брат? Зошто сакаше да дехидрираш? Или нешто за видео ти беше? Ама сепак тоа е, брат, next level, не. Ја зедов колата од татко ми и ја возев низ цел Охрид, без тој да знае. Колата не беше регистрирана. Ако бе, брат, земи си ја, вози си ја, вум, вум, Ламборџини. Се помолчав од тераса и на никој не му кажав. Браво, секоја чест. Еднаш му украдив на дедо ми цигара, бидејќи ги потрошив моите. Не е убо да пушиш. Имам симпатија, но не смеам да го фатам поради брачед ми, што да правам сеа јас? Од кај да знам јас? Не знам, пиши му. Која ти е симпатија? Е, една, не ја знаеш. Долга приказна. Паднав од мотор. А зошто е ова тајна? Требаше му кажеш на твоите барем. Мавам по коли со јајца. Замисли, сега, еден убав сончев ден, гледам некоја кола, земам јајца и мавам по колата. Дали си свесен ако те види сопственикот на колата што ќе ти направи? Се пикнав во шкаф, а професорот не ме најде. А зошто се пикна в шкаф? Зошто да не игравте криенка со професор? Те сакав. Браво, убо, супер. Ги скршив забите со точак, но јас на моите му реков дека паднав на скали за да не ми го земат точако. Паметно, браво, брат. Само следен пат да му кажеш на твоите дека не е убаво да лажеш, не е убаво. Не е убаво. Значи, не е убаво. Толку се, нема толку многу, ама доста се. Така да, дечки, ако ви се допадна ово видео, ставете лајк, ако не, дислајк, субскрајбнете се обавезно за уште вакви видеа и се гледаме во наредно видео. До тогаш, поздрав!